Синоќа од отварањето на партискиот клуб во населбата Баби, штипскиот координатор на ВМРО-ДПМНЕ Иван Јорданов испрати порака до граѓаните, но и до партиските функционери на СДСМ. Во неа Јорданов, меѓу другото, вели: Ова што го гледате во изминативе три години владеење на СДС, секојдневни коруптивни скандали, бизнис сделки и сето она кое што ве разочарува и кое што ве демотивира, верувајте дека како метастаза и како заразна болест се шири и на локално ниво. Во периодот кој што следи, за многу кратко време, предновогодишно, вие и јавноста во Штип ќе има можност да осознае за многу криминални сделки, бизнис сделки, злоупотреби на службени должности од страна на претставниците на локалната самоуправа. На што конкретно Јорданов мисли најавувајќи незаконски и неморални злоупотреби, одговор нема, иако новинарско прашање имаше. Наместо тоа, тој денес се огласи преку кратко писмено соопштение. За што станува збор, јавноста ќе дознае многу бргу, зашто огромен дел од злоупотребите се документирани и нивно обелоденување ќе има на крајот од овој месец, непосредно пред Нова година. Ги повикувам сите од СДСМ и останатите граѓани што имаат некаков доказ, документ или сознание за злоупотреба на државно или локално ниво, тоа да го пријават и да ни се придружат. Стои во соопштението на Јорданов. Од друга страна, на овие закани од СДСМ возвратија на следниов начин. И на државно и на локално ниво функционерите на Социјалдемократскиот сојуз работат отчетно и транспарентно. Доколку ВМРО-ДПМНЕ има какви и да е сознанија за несовесно и неодговорно работење, истите подкрепени со докази нека ги пријави до надлежните органи. Кажа Александар Кангалов, претседател на СДСМ Штип.